Старата скопска чаршија отворена лабораторија за урбано живеење во Скопје. Станува збор за нова просторија која се отвора во рамките на европскиот проект РОК, регенерација и оптимизација на културното наследство во креативните градови. Лабораторијата ја отвори градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов, кој рече дека враќањето на животот во стариот дел на градот е стратешка определба и затоа посветено се работи културното наследство да се направи достапно за сите. И се осврна на намената и активностите на оваа лабораторија и нејзиното значење за промоција на старата скопска чаршија. Деновиве во Скопје се одржуваат голем број активности поврзани со проектот РОК, меѓу кои и второто Генерално собрание на кое учествуваат 36 партнери од 13 земји, каде истите дискутираат за досегашните резултати од проектот и планот за идните активности. Проектот РОК се фокусира на историските центри во градовите кои ќе ги користи како теренски лаборатории на културното наследство и да покаже како тоа може да биде уникатен и моќен двигател на возобновување, одржлив развој и економски раст за целиот град. Градот Скопје во рамките на овој проект своите активности ќе ги фокусира во старото градско јадро на Скопје, каде што преку имплементирање на голем број креативни методи и алатки од информатичката и комуникациската технологија, ќе се работи на негова трансформација во центар на култура, знаењето и технолошкиот развој. Како локации на кои ќе се спроведуваат активностите во рамки на проектот РОК се избрани тврдината Кале, старата скопска чаршија и старото еврејско маало. Проектот РОК е финансиран од Европската програма за истражување и иновации Хоризонт 2020.